Незалудно Марти Стојминов ја пуне се титулата спортист на годината во Општина Кучани. Освоената брунза на Европското првенство во Лисабон е најновиот успех на момчето кој е пример за идните спортисти од регионот. Со многу труд и посветеност, Стојминов продолжи да го афирмира каратето во светски рамки, а во голема конкуренција, токму тој да биде носител на бронзената награда со сјај на злато. Според најновите информации кои пристигнаа до нашата редакција директно од Лисабон, Мартин Стојминов и покрај само еден забележан пораз во ова надпреварување, успеа да се избори до наградата и да се искачи на високото трето место. Стојменов е само уште еден во низата таленти кои го афирмираат Кочани па и целата држава во светски рамки. И доказ за идните генерации дека трудот и напорната работа секогаш вродуваат со големи успеси. Честитки за Марти Стојменов од клубот Партизан, но и за тренерите Оливер Коцев и Јорданчо Петров, кои успеа во тоа Марти Стојменов да биде звучно име, име за почит во карате спортот.